Добро вечер, почитувани. Време е за импромпту. Ново издание на импромпту, а денеска во емисијата ќе разработиме или ќе зборуваме за психолошки теми. Ќе зборуваме за новите болести, болестите на модерно време, ако и се тие. Не верувам дека било кој од вас се соочил со суетни, егоистични луѓе кои што, не ве пак ќе речам, ги имаме во секојдневието, а може би и ние лично во одредени ситуации се однесуваме онака како што знаеме дека не треба, но сепак нашата преголема суета или нашето преголемо его не тера на некој начин така да се однесуваме. Каде е љубомората, што е со зависта и ред други теми кои што ќе ги зачнеме токму денеска и токму во ова емисија импромпту почитувани. Значи, а модерните болести, болестите на модерниот човек, на не човекот или на човекот, може да се каже. Каде е човекот, каде беше човекот вчера, каде е денес и каде ќе биде утре. Останете со нас, почитувани, ова само генерално нафрлање на темите на кои што ќе разговараме во денешното издание на емисијата Импромпту. Останете со нас. Ете, на некој начин е најавив темата на импромпту почитување и време е да ви го представам мојот вечерашен гостин. На моје огромно задоволство, после не знам колку време договарање, преговарање, кога ќе дискутираме новие теми. Добро вечер за професор доктор Љупче Кевелевски, психолог. Добре ми дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата и секоја со задоволство. Прифаќам да посетам ова телевизијска куќа која во последно време секако има исклучително гледаност. Благодарам на вистина. Секогаш кога ќе се најдеме, дали на кафе, дали низ град, дали тука кај нас, често знаеме да си ги чепниме овие теми и секогаш доаѓаме до констатација, треба да проговориме јавно за овие теми. Сите ние ги знаеме, не тиштат, секојдневно не тиштат. Јас веќе во најавата кажав дека и ние многу често, значи и покрај тоа што знаеме дека не треба така да се одесуваме, некогаш и самата средина ни налага да го промениме на нашето вака треба, ќе се однесувам вака. Вие често и ги нарекувате овие, да речам, модерни болести, психолошки вируси. Да, да. Токму така. Тоа е, мислам, дека и правиот назив за сето ова што го кажавме. Суетата во модерното време. Можеме да започнеме ли со тоа? Секако, на почетокот да кажам дека ми е драго што, навистина, сега, за момент, барем ќе се свртиме, како што рековте вие, тие така наречени психолошки вируси, што секојдневно човекот го мачат, односно се инфилтрираат секојдневно во комуникацијата со луѓето. И мислам дека тие се една најсовремени болести кои што го тиштат, односно го нарушуваат психолошкото здравје. Зошто има потреба, секако за гледачите, верувам дека ќе биде посебно интересно да се завртиме и кон еден позитивен дискурс покрај тоа што ќе зборуваме за некакви негативни импликации на сите овие психолошки феномени, но ќе дадеме и некои сугести кои што ќе имате позитивна импликација, односно ќе дадат една инструкција или насока како да се однесуваме кон овие современи психолошки феномени кои што се длабоко во личноста и се повеќе се јавува потреба да денешниот човек има потреба од зачување на своето ментално здравје, односно зачување на својата така наречена психолошка структура, односно да се одржи, но колку е тоа лесно или тешко, секако во текот на емисијата ќе подискутираме. И кога веќе го започнаме првиот феномен, суетата се дефинира уште како вообразеност на егото, која си придава поголема значење и важност отколку што заслужува и тоа се поистоветува со некаков имагинарен конструкт и се бори по секоја цена да го одржи и се тврди дури и до тоа дека егото или суетата се активира тогаш кога ќе бидат и задоволени тие, така да кажем, инспиративни амбиции кои што личноста ги било тоа за земјане на одредена позиција и секако таа врши атак да го врси психолошкото здравје на самата личност. Така, психолошкото здравје, рековте. Значи, чисто, може би знаеме, онака, домашното воспитување не учело како треба да се однесуваме. Дали средината може да не направи да бидеме суетни, зависни, егоистични? Абсолютно. И сите современи истражувања укажуваат на тоа дека социјалниот фактор има исклучително значена детерминанта во однос на
или моделирање на однесувањето, ево ќе почнеме со ученикот или со детето во семејството, уште повеќе на работното место. Желбата да се истакнеш. Желбата да доминираш. Да се доминира, односно потребата да се доминира, а после тоа ние ќе го врзиме тоа со тој така наречен феномен на моќта или потреба за моќ. Но во овој контекст би кажал дека социјалното обкружување има исклучително значење врз моделирање на нашето однесување и дури ние не сме свесни како се подведуваме под однесувањето на поединци или група и ниното однесување на нас ни постанува вообичаено, ако тоа отстапува или е во доменот на она што значи суетност или уште повеќе, ние сме сведоци денес. Со еден термин постои во литературата панаѓур на суети, кој што секој дневно, секој на одреден начин ја продава собствената суета, без да биде свесен за тоа какви штети прави во однесувањето со своето дете на работно место, во заземајќи одредена друга позиција и точно основната функција и цел на оваа емисија да подискутираме, односно ќе дадеме после една конкретна сугестија дека човекот многу малку е свртен кон себе. Односно, се повеќе тој го актуализира она што се случува надвор околу него, се занимава или барата со проблеми кои што ги има другите групи или поединци, отколку да биде свртен, односно да биде повеќе во разговор со самиот себе. Кажавте, се помалку е свртен кон себе си. Тоа значи дека не сме задоволни од она што сме го постигнали и секогаш сакаме да бидеме она што е другиот. Добра таа дефиниција, ако така се биде во една динамичка форма. Но јас се повеќе мислам дека се повеќе луѓе среќаваме кои што тој мотив за постигнување го имаат минимизирано или ставено, така наречено, ад акта и многу малку прават напори за тоа да излезат од таа собствена внатрешност или секојдневна стереотипност од нашето секојдневие, бидејќи и мора да признаеме дека не е доволно стимулативно за да се јават и оние механизми кои што повеќе ги актуализира Маслов, за кои што ќе кажеме 2-3 збора. Но кога рековте, отуѓен сте во право, бидејќи по она дефиниција од Ерих Фром, алиенацијата од обшеството, но сега човекот почнува да е отуѓен самиот од себе. Тоа значи, тоа е некако во условна форма една одредена дезориентираност во неговата внатрешна интрапсихичка слика и често пати е во потрага за неизвестности и на некој начин се судрува со секојдневието и не е доволно подготвен или спремен да се избори со собствените предизвици. Дали тоа значи дека никогаш не се задоволни одредена сега група на луѓе, зборуваме со постигнатиот резултат, секогаш сакаат да бидат нешто плюс, значи не се радува на она што го постигнало. Така, сега ние на почеток дадовме едно оградување во однос на тоа, не сега зборуваме за негативните импликации на овие феномени. Но секако не треба да го забораваме она позитивистичка слика или квалитетниот начин на функционирање на личноста, тоа во никој случај, кој што е огромно 90, да не кажем и повеќе посто, ние се разборуваме за некои феномени или вируси кои што го напаѓаат или е нападно човекот за кој што тој треба самиот или со помош на другите да најде некаков излез од неговото секојдневие, бидејќи секојдневното функционирање по една едно клише психолошко го навистина го загрозува и го руинира самиот организм, без да биде свесен и тој запаѓа во одредени трауми кои што имаат и други психопатолошки карактеристики. Но кога станува збор за тоа кој колку е задоволен, зошто настануваат, да кажеме, во овој дел и одредени конфликти? Најчесто личноста која што не е задоволна од самата себе, односно, да кажем малку постручно, не е доволно реализирана, односно, постои дисбаланс помеѓу она помеѓу желбите и можностите и очекувањата. Всушност, една од дефинициите на суетата е една математичка операција и представува негативна разлика помеѓу можностите и желбите, а операцијата секојаш го чека својот прв пациент. Тоа значи дека тој судир кој што се јавува помеѓу она што сакате да бидете и она што сте, тоа постојано создава во вашата личност, односно во личността кај сите нас, се јавуваат одредени конфликти, одредени инстинктивички однесувања кои што ја динамизира таа структура и се јавуваат затоа незадоволство, фрустрација, појава на одредени механизми на одбрана и слично. Така, значи, виднаш после ова дефиницијата веќе на некој начин која што ни ја дадовте, се наметнуваат оние прашања
кога сме суетни, зошто сме суетни, кога настанува суетата, како да се бориме против суетата? Секако прашањето дело до од вашите одговори дадовме во почетокот, но едно е сигурно дека суетата се актуализира и се манифестира тогаш кога личноста си предава преголемо или огромно значење или важност од колку што заслужува и секој рековме се поистоветува и настојува тоа да го одржи, да го зајакнува и не случајно таквите личности околу себе имаат потреба да се другаруваат, да дружат или во професионалниот дел, да бидат со личности кои што ја поддржуваат нивната суета, односно ја хранат, така наречено, уште повеќе стручно, и таа личност, и тој стил на однесување или концепт на однесување веќе постанува една референтна рамка со која што, за жал, и други се компарират. Тоа е едно проблематично, еден проблематичен феномен кој што најчесто вие повеќе побрзо младите се идентификуваат во наводници со некоја негативна личност или некоја особина и карактеристика, отколку да кажете за некој кој што има, ево, така кажем, некоја позитивна и позната особина. Така. Секојдневно се бориме и психички сме преоптеретени со надворешниот изглед. Значи, не само жените, веќе и мажите почнуваат со тоа да се борат. Значи, каде ни е кариерата, ни е секогаш на прво место. Парите секогаш се вртат некаде тука. Подобра работа се бара. Позиција што повисока, да се биде доминантен. Лицемерието е тука некаде покрај сите овие работи испреплетено. Треба да кажеме дека човекот влезен во еден стереотипен калап на однесување функционира, ево, поедноставно да кажам, загадачите функционира на ниво, односно поседува или има тие така наречено пет слики, и тоа физичката слика за себе, понатака емоционалната слика за себе, понатака интелектуалната, социјалната компонента или социјалната димензија, моралната и психосексуалната. И сега замислете, кога сите овие компоненти имаат некаков релативно избалансиран однос, тогаш не се активираат овие така наречени механизми или современи вируси психолошки, како што ги кажавме. Но, ако е евидентен, тој така наречен дисбаланс помеѓу овие слики, веднаш се активираат тие инстинктивистички димензии, конфликтни фрустрации. И ако вие имате дисбаланс помеѓу интелектуалната и емоционалната слика, тогаш ако она што сте очекувале да го постигнете, не го имате постигнато, тогаш веднаш зборуваме за одреден дисбаланс и зборуваме за одреден конфликт во личността, која понатака, рековме, се манифестира со ароганција, со нанесување злоба, со користење или подигнување на егото, односно суетата. И, значи, основна карактеристика за постигнување на психолошка равнотежа ка личността е да постои релативен баланс меѓу ова што го кажавме. Оние кои што имаат луѓе потреба да бидат, ево, како што кажавте, не се задоволни од собствениот физички изглед, имаат одредени интерперсонални конфликти во средината, исто така и емоционалниот. Она личност која нема доволно социјална интеграција или не е доволно социјална кохезивна личност во средината, таа во секој случај има интерперсонални релации со средината. Така да овој дисбаланс е јадрото на која се јавува така наречени психолошки неравнотежа. Дали и колку современиот свет и современиот начин на живот се темели на човечкото лицемерие? Има една дефиниција која што односно е на теза и дали денес човекот е свесен за неговото секојдневно лицемерие и робување на суетните навики, што ме доста ми се допаѓа. И може би, навистина, тогнувајќи од себе и генерално, сега зборувам на едно по-универзално ниво, човекот е роб на така наречени суетни навики, кои што уште од станувањето, бидејќи кога им предава на студентите за психологија на личноста, уште со станувањето човекот ја става првата маска. После тоа, како што оди, како што ги менува и местото и позициите, човекот мора да стави, сега условно смислово го говорувам, така, дополнителни, да одговара на собственото окружување. И замислите, во тој хаотичен дел на така наречено спуштање и ставање на маските, има огромна можност да падне. И најчесто во тоа менување на
тие, така јас често жаргонски го кажувам, тогаш излегува правата личност или она што ние го нарекуваме вистинско лице на самиот човек. А гордоста каде е во сето ова? Па таа е во непосредна корелација со макар што се уште нема вака алармантни димензии, ево поимот гордост да премине во она што значи суетност, има одредени димензии, но ако веќе тоа однесување има одредени индикации да тоа континуирано постане како дел од тој интрапсихички композит, тогаш станува збор на вистина, ако биде преактуализирана, тогаш има потреба и самата личност да се сврти кон самиот себе и да, видите, најчесто знаете што се кажува. Ако немате што да работите, тогаш работете на себе, бидејќи секогаш таму има работа. Така. Една добра мисла која што пред извесно време ја забележав, така да ова повеќе зборам за тоа како личноста повеќе да се и поуспешно да се справи со денешните предизвици, а уште повеќе да постигне успех таму каде што ја има зацртено својата животна, професионална, лична цел. Зборуваме за едни модерни болести, психолошки болести. Морам да прашам, која е границата кога заболуваме од овие болести? Каде се тука децата? Значи, дали поради нашите суети и глупости, можам да ги наречам, со кои што сами лично се бориме и не можеме да се избориме, ги пренесуваме на децата, кои што се толку нежни, да речам, прифаќаат она што им го нудат родителите и дали после тоа, значи, им правиме на многу лоша услуга, како што растат од многу мали нозе да станат суетни. Значи, тоа во наше време, кога растевме, го немаше. Значи, имавме другарство на вистинско. Сега веќе го нема тоа. Да, да. Значи, го пренесуваме ли овој вирус на децата кои што се многу мали? Апсолутно. Ело, сега ќе се обидам на ова прашање да ја дадам мојата дефиниција, искуствената, практичната, а не академската, да речеме, она медицинска дефиниција, кога меѓу она нормалност и патолошки дел. Искрено да кажам дека ние и можеби не сме свесни кога е внесен, инсталиран, вграден тој вирус на овие психички или психолошки феномени кои што се кај нас. Можеби ние стануваме на момент свесни, но тогаш не сакаме да се соочиме со тој вирус, например, на суетност и така натака. А уште повеќе е поопасно кога тој вирус го подхранува околината. И затоа често пати дури ние не сме свесни. Свесни, нормално, и во медицински аспект стануваме тогаш кога ќе дојдат одредени алармантни димензии на нашето однесување во било која смисла физиолошка, функционална и физичка, така и во овој дел со овие психолошки феномени кои што имат негативни импликации, дури ние го практицираме во нашето секојдневно почување од семејството и често пати се прашувам како луѓето наутро стануваат и почуваат со конфликти, со фрустрации, се фрустрирани почувајќи од собственото дете кога го праќаат на училиште, па со своите деца, па понатака. И за мене, навистина, е неодговорено прашањето за како тоа уште со првите утрински часови да станете и со таков вид на енергија, со негативна енергија, која директно се пренесува на вашето семејство, понатека на работното место, но бен, тука немам, не гледам причина реална во тоа кратко време. Може би има одредена оправданост и тука не се прифаќа во текот на денот настануваат одредени турбулентни настани, конфликти и слично. Врз личноста тогаш може би имам некакво оправдување, но за ова првото морам да бидам објективен како психолог и како човек кој што е во последните 10 години ја повеќе ја проучувам личноста, односно манифестните облици на однесувањето на личноста, зошто ние се однесуваме на еден, на друг начин, зошто кај некој гледате апсолутна или релативна смиреност, баланс во однесувањето, во зборувањето, зошто некој така на многу брзо се пали, вака условно се горува и така натака ја троши собствената енергија без да има потреба за тоа, а знаете дека што настанува, какви реакции во организмот кога настануваат некои емоционални негативни реакции. Комплетен дисбаланс на организмот, значи комплетно
дури на психичко, потоа не делува и на физичкото здравје, но затоа не сме свесни, можеби во моментот, но се одразува во секој. Да, и затоа често пати или најчесто ни треба да правиме одредена ревизија или некаква математичка пресметка после наш завршен секој ден. Да правиме за тоа или ревизија, или преслушување јавно, или тивко за тоа како поминал нашиот ден, какви не биле нашите комуникации, какви биле, дали некога сме го навредили, дали сме имале доволно емпатија кон другите, што е нашето однесување, како се димензионира, и со тоа да некако да можеме да се соочиме. Но знаете што е најголем проблем? Кога ќе ги видите вашите слабости, кога ќе сте во ситуација да навлезете во вашата внатрешност, но тога се јавува првата и главна бариера. Никој од нас или никоја личност не сака да и се чепне по низината внатрешност, бидејќи таму една, има друга слика која љубоморно секој од нас ја чуваме и не дозволуваме таа да се чепне, но таа секако непозната за другите, а најдобро ја познава или помалку оној кој што самите ние. Така. Ја се сеќавам како дете бев гледав една емисија со Игор Џамбазов, кој што стоеше пред огледало и чисто се прашува кој е оваа личност, кој сум јас? Дали сум се уште дете или може би порасна? Сега, ако ми дозволите, само една реченица. Знаете што е посебен проблем денес? Ева, на некои истражување кои што ги правам, да кажем, и со моите студенти или на вежби, и ако ги прашам, наведете три особини кои што најдобро може да ве дефинираат, окарактеризираат, или пак особини кои што ве препознаваат средината, замислете дека тоа им е од најтешките задачи. А знаете зашто? Пред малку спомнавме, бидејќи човекот или личноста најмалку се познава самата себе. Значи, ако вие седнете на едно место сами да медитирате, веднаш тие околу вас се зазема некаков чуден или субјективен став за тоа зашто седите на тоа место, например, на некоја тераса и така натака. И веднаш симптоматично испаѓа вашето однесување. Е, тоа е причината што човекот многу сам, многу слабо и се познава, слабо разговара со самиот себе, слабо има сознание. Јас го нарекувам тој така наречен емоционален пейсаж, како е човекот внатре, исто како зградата на структура, што има да се види кои делови се тие по-субтилни и така натака. Тоа е малку ова психолошка една ретроспектива на правишна. Ме наведовте сама за себе да се размислувам, за себе би рекла само дека имам превисок прак на толеранција. Знаете, тоа е добро кога... Не е секогаш добро. Некогаш треба и да се реагира. Да, тоа е добро кога... Но не е добро кога ќе биде многу висок, бидејќи ќе имате штета. Така. Останете со нас, значи оваа тема е многу обширна, имаме уште доста да разговараме, почитувани, тука правиме еден мал пресек, време е за нашите пријатели, нашите реклами, се враќаме веднаш по студио. Да, ова импромто почитување денеска зборуваме за модерните психолошки болести, со кои што сите ни на почетокот на емисијата кажав дека си се бориме, некогаш едноставно мора да се однесуваме така како што се однесуваме, а некогаш може би нашето преголемо его и суета ни го прават сето тоа. Токму за тоа разговараме денеска. Значи, на почетокот на емисијата зборувавме за суетата, можам да кажам, сите си се пронајдовме. Обично, вие психолозите знаете да кажете се додека има луѓе, ке има и суета. Од секогаш е имало, но во денешно време наизразена, тоа дефинитивно. Еве, продолжуваме со егото. Го споменавме неколку пати, но има ли некоја дефиниција? Што е его? Да, сега, пред да започнеме со овој дел, секако да кажеме на сугестија дека ние ово ги нарекуваме современи болести, но ајде ако нема она енциклопедиска мисла да се одбраниме. Ова, да кажеме, дека е однесување на современиот човек или однесувањето на човекот во современи услови, да кажеме. Вака би било по-конкретно. Но сепак некои изборуваат и за, ево, како што пред малку кажам, психолошки болести кои што на некој начин се однесуваат врз самото однесување. Кажавме дека ако егото, една дефиниција, кратка рековме, дека суетата представува вообразеност кога егото се ја придава она толку значена или посекувана важност, која што не кореспондира со реалноста, не кореспондира со реалноста, односно прифатеността на социјалната средина, и тоа може да се нарекува како некаков некаква имагинарна позиција која што секој од нас се стреми да ја постигне и да ја одржи.
И тога се јавува да кажам, но мора да бидеме сигурно дека егото во крајна линија може да има или светата исклучително негативни импликации во самата личност, која тоа не ќе успее добро да се продаде, повторно ќе кажам во наводници, нема кој да ја толку да кажам таа купи во наводници таа света, тога се јават страшни интрапсихички проблеми во самата личност и таа може да има и деструктивен однос по околината. Личността која има исклучително, да не речем во она смисла патолошко его, тоа што може да има разни негативни импликации врз поединците кои што на работното место, на средината, бидејќи таквите личности многу брзо се возбудуваат, но после тоа знаат како да го наплатат во негативна смисла. А кои проблеми може да ни ги предизвика егото на работно место? Сигурно едно е првото, тоа така наречено нарушување на нормалниот тек на комуникацијските релации. Оно е вообичаен образец. Исто така е појава на разни интерперсонални конфликти од почувачи, од лични, она што значи да не зборуваме сега за физички, но она што сега се зборува со една современа терминологија, мобинг и така натака. Исто така може да биде присутно. Повеќе се актуелни за мене и битни, и да кажам, значи на оние психолошки импликации на самото его, отколку да не зборуваме. Сега не е нашата култура да таа смисла да зборуваме за некакви физички манифестации, но за мене лично, да кажам, се ти, или потешки комплексирани, тие така наречени психолошки импликации на светата, на личността која што ги демонстрира или кој што се расфрла во работната среда, во семејството и така натака. Замислите, кога родителот не дозволува да му се каже од страна на детето никаква забелешка, иако е таа очигледна. Тоа што навистина станува збор за една личност која што има потреба од поместување на собственото однесување, односно на како што премалку кажав, е на ревизија на собственото однесување, бидејќи ако не го прифатите очигледното, не знам што треба да се прифати. И плюс на тоа зборувам, ако вие несвесно правите со вашето однесување штета на вашата околина, почувајќи од вашите најблиски, а тоа е еден врвен приоритет кај секоја личност да направи една придобна позитивна клима во семејството и секој од нас, јас не знам колку е скапа, како што може да се стретне поимот скапа на смевката, едно добро однесување кое што прави еден целосно позитивен амбиент во работната средина, на уште повеќе која ќе стане збори за потребата човекот. Зошто тоа го прави? Има еден срешт или еден екстрат кој што јас го нарекувам моќта. И го поставам прашањето јавно и во дискусија и академска, зошто ние сите имаме потреба од моќ? Односно, вака сега условно зборувам ние во индивидуална смисла. Зошто има потреба од моќ и почесто демонстрирање на моќ на поединците, почувајќи од семејството, родителот да демонстрира некаков моќ, бидејќи ги има сите атрибути, од финансиски и сите. Понатака зошто на работното, така за работното место, но морам да ви кажам дека во суштината на потребата, од преголемата потреба од моќ, ја е во прашање слабата личност. Значи централен одговор или главен одговор на прашањето зошто некој или зошто некои луѓе имаат исклучителна потреба за моќ на другите е слабата личност. Која зборувам слаба, мислам на поширока внатрена лепеза на проблеми кои што има сама апсолутно. Своите слабости ги крие. И затоа викаат дека оние личности кои што се во постојанен конфликт, кои што постојано други напаѓаат, има слаба психолошка конфигурација, тоа го нарекувам малку по психолошка терминологија. Натрешната психолошка конфигурација им е слаба, потресна, дезориентирана и секогаш таа личност има потреба да фрли на другата страна светлина, односно однесувањето да го замаскира, но можам да ви кажам и од моите искуства и до искуствата на истражувањата, дека таквите личности се исклучиво имаат исклучително, дури и перфектна вештина во однос на
манифестирање и на светното однесување, дури некои карактеролошки особини, дури особините на темперамент, на сите оние психички особини, имат исклучително добра можност за инфилтрација и во друштвото, во Европата средина, и после вие малку, дури во одредни случаи е многу тешко да се детектират таквите лица или таквото однесување, но ќе видите после известно време со каква личност имале контакт. И затоа во нашата книга, која што, односто пред 3 години е извадена «Психологија на комуникација» со колешката Јасмина Старт од Словенија, исто така во тој дел сугерираме за тоа како треба човекот да се одбрани во денешното време. Од, сигурно го имате тој термин «стретнато» и често пати се експлотира од луѓето кои што имат негативна енергија. Или уште повеќе на една страна Джуди Орлов во книгата «Позитивна енергија» наведува дека човекот се повеќе има потреба да се заштити од така наречени енергетски вампири. Мораме тој термин да го искористим, бидејќи оригинален е даден така. Или уште да кажеме личности кои што имаат негативна, високо изразена негативна енергија и имат потреба да тие ја трансферират на другите, со тоа не се задоволуваат, туку постојано нивната енергија. Дури никогаш доаѓаме до ситуација ништо да не ти кажат, едноставно ти паѓа твојата енергија, не знае зошто. Тоа се така наречени тие енергетски вибрации. Так. Исто ако влезе во некоја просторија личност која што е вие вас прифатлива и така натака во комуникацијска и уште повеќе во таа харизматична смисла, веднаш чувствувате друго расположение за разлика од... Има ли одбранбен механизам од овој тип на луѓе? Некои ги знаеме, некои не? Да, да. Па, сигурно. Прво е сигурно дека веднаш секој од нас ги припознава тие. Човекот има еден... Абсолютно. Има еден таков инстинкт и добро е што го поседува, може би тоа е од еволуцијскиот човекот да се брани така, да се штити. Но има различни начини и механизми, почнувајќи од, да кажеме, елиминација или намалување на контактите вербални, невербални. Кога можеш? Така, кога се може. Ако, да кажам, сте во ситуација која тоа е ваше секојдневие, сигурно ќе мора да изградите еден подцврст одбранбен механизам или стил на однесување. Значи, кревање да... на својата самодоверка. Па, апсолутно. Тоа мора личността секојдневно да се брани, бидејќи јас кога кажувам дека личноста е секојдневно во кампања. Таа секојдневно се бори за самата себе. Так. Тоа е една поново гледање моја кое што го кажувам. И секој човекот треба да го актуализира, посебно позитивно от оно што има да го каже, да го... Бидејќи никој од никој не треба да очекувате да повеќе ќе го акцентира вашето некако негативно субјективно однесување, отколку да го димензионира вашето позитивно однесување. И секојаш ние се зафаќаме на сетниците каде што носат злоба и така натака, каде што носат дезориентација, деструкција. И често пати правам характеристика на или дефиниција, или подоба на луѓето, оние кои што во слободното време имаат одредени хоби, се занимават со некакви, а некои личности во слободното време им прават злоба на други личности. Таа е една нова категоризација, условна, не е воведена во некој енциклопедиски дел на тоа, аз го кажувам, и како што има луѓе кои што имаат потреба и се радуваат со постигнувањата на позитивните постигнувања на ваши и на сите, има личности кои што тоа ги иритира и ги активира овие механизми кои што сега ги дискутираме и мислам дека навистина човекот е во една таква сериозна ситуација да мора постојано да биде сврст, односно механизми да ги да активира или да создава или да ги активира механизмите кои што го бранат неговиот психолошки интегритет и идентитет. Денешниот начин на живот не тера да се однесуваме како што се однесуваме. Значи, колку и да сакаме да бидеме насмеани, расположени, културни, добри, секогаш да излегуваме во пресред на другите, има склоп на околности кои што сакале или не, го активираме на одбранбен механизам ароганцијата во одредени случаи. Треба ли да ја користиме и колку може ароганцијата да биде позитивна, да речам, во одредени случаи? Јас ова го имам научено, искрено да кажам, да и многу мудри луѓе кои што вака ево често патувам во другите држави, и кои што ми сигурираат дека човекот мора да биде
да има одредена доза на позитивна агресивност. Ово што вие го кажувате. Значи не можете Народски да бидете така. Па не можете да бидете вие претолерантни и толерантни на оној кој што ви го загрозува вашиот мир, психолошки комодитет, еден прав термин да е искористан, психолошкиот комодитет почнувајќи од семејството и од ајде училиштето, сега да зборувам во различни средини, работното место. Вие ако бидете така мирни или ако имате превисоко ниво на користиме зборот толеранција и емпатија, кој што сега е делена компонента на емоционалната интелигенција, тогаш навистина си правите зло на самите вас, односно во интерес на сите други. Во интерес на сите други, а во собствена штета, а изборот меѓу другите и јас е нормално вие. Но, така во една таква парадигмична смисла и затоа и затоа е потребно човекот да не прави компромис, дури вие сами забележувате и во секојдневието, и вие, и јас, и другите, веќе избираме со кого би седнале да пиеме кафе, со кого ни е попријатно. Точно тие, точно имајте ги овие предвид ситуации кои што некоја личност собствениот животен портрет ви го дава која ќе одите на кафе, а не да уживате, или која ќе одите на некое патување, а вие навистина тоа треба незаслужено да го почитувате и да изгледате толерантни во однос на ова. Така да, мислам, времето е да секоја личност од нас направи, но доаѓаме до тој рецепт, го даваме од оваа емисија, да се задржи психолошкото наше здравје, психолошкото ментално здравје. Ако не го задржите вие, нема кој друг да ви го зачува вашиот психолошки интегритет, односно самите да најдете некаков модалитет за тоа како да се однесувате кон луѓето кои што имат неадекватен, односно различен однос кон вашето во начинот на комуникација. И сега се наметна прашањето како да комуницирате со луѓето кои што имат агресивна или арогантна комуникација, и тоа е прашање за дебата. Секако низ ова дискусија некој ги нафрливме и секако ова што во последно време е поактуелна емоционалната интелигенција. Сигурно ќе се сложите. Definitely. Тоа е еден, да кажам, психолошки феномен или конструкт кој што во 80-тите години од минатиот век Големан го има воведено и уште сега се развива. И веќе имаме една нова категоризација која се нарекува емоционална стабилна личност, односно емоционална писменост. Боруваме за личности кои што не ги имат оние атрибути како што се емпатија, контрола на собствените емоции, разбирање на емоциите на другите, само мотивација и сите овие компоненти кои што ги дават Големан, Барон, па и сите познати експерти. Така да човекот има потреба да го подигне нивото на емоционална компетенција или емоционалната интелигенција. И ние за среќа имавме во Македонија чест да бидат првите експерти, може 5-6 луѓе во светот, од Хрватска Владимир Такшич, направивме низ Македонија неколку обуки за унапредување и развој на персоналниот однос или комуникација, или унапредување на емоционалните компетенции на раководителите. И навистина тоа беше значено и за оние кои што ја посетува таа обука во Скопје, Битола и Охрид, каде што навистина емоционалната интелигенција има едно правило. Не е многу важно дали имате 150 или 180 IQ или количник интелигенција, многу е битно како вие тој количник го вие се однесувате или го носите со вас. Односно, и ако имате толку висок количник интелигенција, ако во одредено време немате некаков однос со вашето дете или со детето или со околината, тогаш навистина таа емоционална компонента која што премалку дискутиравме, ако има дисбаланс, немате многу добар однос во средината. Така. Живееме во време, не време, можам да кажам, кога доминира зависта. Многу боли кога зависта ја чувствуваш од оној кој што ти е многу близок. Се гледа, тоа се чувствува, значи, колку некој да се обидува да ја потисне и да ја скрие, мислам, сепак испливува на површине. Како да се одбраниме? Зошто некој би бил зависен, би покажувал ваков тип на завист, кога секој успех се должи на личноста сам на себе? Значи, зошто и како да се избегне или како да се едуцираат ете луѓето да не бидат зависни на нешто што некој друг постигнал? Вако, кога станува збор за зависта,
како исто, ево, рековме, една компонента која што може да има одредени негативни импликации, можеме да кажеме дека нас денес во крајна линија не може и толку да не изненади тој негативен спектар на однесување на секој од нас во дадена можност. За некои, сепак, ќе кажам дека имам одредена доза на оправдување, но ако имате причина или можност да оправдате, тоа не значи и да го одобрите. Е, сега во овој контекст би кажал дека личността која што, пред малку кажав, не ги има реализирано собствените потенцијали и капацитети, и личността која што не може да ги постигне успесите на другите, веднаш постанува зависта. Но има два начини на реакција. Едниот е реалистички, другиот е, да кажам, деструктивен начин на однесувањето во зависна ситуација. Например, личността која што имала потреба или да оствари некакво патување, или да кажем, ева да заврши врвно академско постигнување, но не успела, и таа сега настојува, односно користи, сега ќе дојдеме до исто една психолошка категорија, одбранбени механизми. Знаете дека оние личности кои што не можат да постигнат нешто, или го омалажуваат, или го минимизираат, или тело го напаѓаат успехот на другиот, со цел, знаете, основна причина, со цел да се само оправдаат себе. Или уште повеќе тоа, аз го нарекувам, личноста е склона да прави така наречен компромис со самата себе. И тоа е за кратка или привремена употреба. Но, која личноста ќе се одвои од околината, тоеш таа компромисот не може да го прави со самата себе. Бидејќи таа е отворена, односно, она време кога е надвор од околината и многу пати во нашата комуникација или во вашата се сретнале личности кои што она што не можеле да го постигнат, даваат некакви рационални аргументи и субјективни, така натака обвинуваат другите дека не биле во можности, така натака, а не ставаат ништо на своето конто. И затоа често се тие прибегнуваат кон негативните одбранбени механизми, како што се рационализација, од типот на Блак Лимон и Кисел Грозе, она што кажа дека она што не можете да постигнете, го омалажувате. Понатака идентификација, се идентификуваат со некои други личности, па компензација постигнува, тоа е може би една позитивна карактеристика, па негирање. Сите овие негативни механизми личноста постојано ги има во предвид и ги активира. И затоа тоа го кажувам уште наш во психолошка смисла, личноста кокетира секојдневно во различна позиција и ситуација. Односно тоа како одговара, така го модерира и собственото однесување. Е, сега постојат одредени луѓе кои што нема доволна вештина да ги препознаат таквите личности, а оние личности кои што веќе имаат изградено таков стил, тие веруваат во тоа што го преживуваат. Вие знаете дека оние личности кои што имаат на границата на патолошка лага, тие веруваат дека тоа што го кажуваат и веруваат. Така да и овие кои што применуваат ваква еден формат суетен, тие веруваат дека тоа е исправно, дека така треба да се однесува и луѓето према тоа треба да се моделираат према однесувањето нивно. Седат дека не најдат некакви спротиставени или поголем број. Но оно што е негативност, кажавме во неврзани одговор, е мултиплицирање на појавата на таквите поединци со негативно однесување. И уште е по-алармантно што луѓето тоа го толерираат. Дали се служувате? Верувам дека е така, бидејќи луѓето да, малку имат храброст да на некој му кажат дека доволно е вашето однесување, не одговара на мојот комодитет и јас ме напуштам или ќе преземам некакви други, ајде, вербални, да кажам, комуникации, и тоа е прашање. Јас мислам, ево, покренавме на еден сет на прашање или размислување, кои што секој од нас треба да ги има во предвид, почнувајќи од раните утрински часови, кога ќе спија и така натака, и во текот на денот е, навистина, мислам дека секој, посебно за успехот, па за тоа колку треба да бидеме среќни, навистина, ние губиме драгоцени моменти за тоа нашиот живот или нашата средина да ја направиме позитивна, секојдневнието да биде наше позитивно. И замислите колку ситници
бегаат од нас, бидејќи животот, јас кажувам дека ни дава на сите шанси и прилики секојдневно. Но прашањето кој како ќе ги препознае. Така, некој ги пропушта и после тоа. И неслучајно се зборува дека човек не треба да се бара прекрасен момент. Туку треба моментот да се направи прекрасен. Ние често пати трагаме по она што не може би достижно, но во моментот сакаме да биде достижно и затоа се уват одредени фрустрации, степенот на толеранција кон себе и она што пред малку е поактуелно, дисциплина. Оној кој што не е само дисциплиниран во однесувањето, нормално не може да бара да биде само дисциплиниран и од другите. Се сложувате се. Дали и кога ќе научиме да се радуваме на ситници, значи да се нарадуваме на мало поклонче, да се радуваме на буквално ситници и на крајот на денот кога ќе дојдеш да дојдеш среќен, значи буквално да можеш да одспиеш поради среќа, а не да останеш буден цела ноќ мислејќи е ова требаше да го направам вака, не го направив така, требаше да одговорам на ова вака. Да. Премолчив, зошто премолчив? Искрено да ви кажам, човекот има многу лекции, секојдневни лекции од животот, од нашето окружување, од медиумско, да ја прифати таа теза. Дека ситниците околу него се право за задоволство и животот со тоа што го има треба да биде среќен и пресеќен. Види, ако се осврните сега на другата страна и ако погледнете некои фрапантни други слики, дури тоа што постанувате свесен или сензибилен за тоа во каква состојба се сте и во каква животна привилегија. И затоа често пати го, ова е малку близко и со теолошкиот дел, кога треба да го респектираме она што човекот го има, бидејќи може да го нема, почувајќи од физичкото здравје, па понатака, сите други компоненти. Така, љубомората со зависта е. Тука некаде близка е, но сепак може би... Да, тука е близка, но сега не, ние може би зборуваме на љубомора која што е на релација на меѓу хетеросексуални врски. Тука и тоа, но сигурно зборуваме за, ако зборуваме за она патолошка љубомора, секако и во едната и во другата крајност има страшни деструктивни последици и оној кој што ја трпи секако сигурно има одредени психолошки проблеми и е потребно многу да се најде некаков излез во таа ситуација, бидејќи љубомората исто така е на тешка емоционална состојба, фрустрација која што ја генерира многу проблеми, било да е тоа на релација, она што рековме, на интерперсонална релација во работниот дел, во семејството, да не зборуваме, која станува паклена социјална средина, кога се јавува во интеракцијата меѓу сопружниците. Но ако станува збор за ова љубомора или завис меѓу постигнувањето, секако тоа е прашање индивидуално и секој ја лечи на свој начин. Ете, завист, љубомора и што уште не, но каде е тука злобата? Дали злоба како злоба постои? Дали може да ја дефинираме? Затоа што често знаеме да кажеме немој со него знае да биде злобен. Тоа значи дека ќе ти се рефлектира нешто лошо, ќе ти... Вака, тука јас имам, да не кажам, голем број на искуства, почувајќи, да не кажам и лични слично, но генерално. И на вистина има една категоризација меѓу луѓето, она природна, дека злобен, лош и така натака, има една интерпретација која што е, не е толку научено, на вистина, злобата веќе ги надминува сите рамки и таа еден таков лош композит во личноста, која што ги руши сите препреки и настојува не само за психолошко тортурирање на личноста, дури да не кажам, почувајќи од екзистенционално прашање. И можам да кажам познавам многу такви личности кои што имаат перфектна трансформација во социјалната средина. Дури, искрено ти кажам, не можете вие да ги препознаете, бидејќи ти има таква склоност да не можете да ги препознаете, само некој суптилен експерт од даден област може да ги манифестира по тие фацијални експресии, по начинот на невербалната комуникација и на сите други мимики кои што ги оддават. За уште јас ги нарекувам или ги се нарекуваат како луѓе монструми во психолошка смисла, кои што не водат сметка за тоа како да го уништат човекот,
Може би да имаме разбиране за тие кои имат некаква лична и така натака, но и тука нема разбиране, да бидеќи не постои конфликт кој што не може да се реши или кој што нема едно или повеќе решенија, но навистина ова на крајот што го кажавте е исклучително фрапантно за случаевите или социјалната средина кој што секој од нас ја слушнал, ја доприл, ја почувствал, што викат старите, не дај Боже, и навистина личноста треба да биде предпазлива, начинот на тоа, механизмите кои ќе ги одбери, дали ти оди на стилот вин-вин, односно победа-победа на се или нешто, тука има неколку начини на решавање на конфликтите, кои што секако имам прилика во другава ситуација да ги зборуваме, да ги анализираме, но во секој случај, ево, забележавме дека каква е комплексна и суптилна психолошката вака структура на самата личност, односно како функционира самата личност, која што сега да дадеме една дефиниција за личността, дека е тоа една динамична организација на особини, која што настанува како резултат на интеракција во социјалната средина и одредени генетски и други фактори. И тоа представува секојдневно една интеракција во социјалната со самите себе, каде што е една интеракцијска организација на особини, каде што е доста комплицирана, дури да се препозна. И ако е нешто најмистично, да кажам, после ова е човекот, кој што е едно најсовршено существо или кој што секако и се уште постојат одредени контраверзи околу неговото однесување, дури и станува збор за постојање на некои нови наоди медицински кои што зборуваат за неиспитаноста на самата личност, посебно на највисоко организираната материја на мозокот, кој што навистина функционира на еден својовиден комплексен начин, кој што секако е прашање за интердисциплинарен пристап во однесувањето. Но ние ги дебатиравме оние што се манифестни облици на однесување, на, да кажем, во секојдневната средина во која што сме на некој начин секој на удари, и тоа може да ни помогне за тоа каква стратегија да однесеме, да, ако не да го победиме, барем да го елиминираме, односно да се дистанцираме од некаква конфликтна ситуација, да завземеме некаков одбранбен механизам или став, со цел да секојдневно не го нарушим нашиот, тој така наречен, психолошки комодитет. Живееме во едно турбулентно време, едно 24 часа е исполнети со навистина динамика, многу често лоша, за жал, отколку добра, значи многу повеќе ги има овие полошите информации кои што ги добиваме отколку ние добрите. Не зависи се од нас, тоа е факт. Се бориме сами со себе нели во текот на денот, многу често менуваме расположение во текот на денот, доколку сме станале расположени и после час, два, веќе може би го менуваме потоа повторно. Значи, верувам дека кај 90% од граѓаните ќе си се пронедат во сето ова што го кажавме, но јас не можам, а да не прашам на крај. Дали и кога треба да бидеме искрени? Затоа што често знаеме да патиме поради таа наша искреност, поготово кога ќе кажеш нешто на пријател, па испаѓа дека сите оние други карактеристики кои што сега ги споменавме, ги има токму тој човек кој што го мислиш за пријател. Во принцип, генерално, секојаш треба да бидеме искрени или вистинито, само што значи бидејќи тоа е врвот на нашето живење. Е, сега во некојаш има и една категорија која што ја нарекуваме дипломатска искреност, која што често... селективно даваш информации. Така, која што сакаме да зачуваме одредени релации со одредена личност, но генерално ние мора да бидеме искрени, бидејќи после известно време лицата кон кои што е упатено, тие го сваќаат бенефитот, односно дружењето со личността која што ви дала информации. И, а можам да кажам дека и еден нов феномен во нашето живење, така наречено дипломатизација на комуникацијата. Во едно место во книгата напишавме како ние да дипломатизираме комуникацијата. Знаете од кој тргнувам? Бидејќи имав потреба да направам една, да го идентификувам дипломатскиот код на однесувањето. Како дипломатите на кој начин ги решават, знаете дека ќе ви кажи се што сака да ви каже и да верувате во тоа. Така. Значи ово позитивниот те да. И затоа има ево една добра инспирација ми дадовте. Треба да се направи една дипломатизација и на комуникацијата, да најдете начин на тоа како да комуницирате без да го нарушите вашиот психолошки статус
и на другиот се разбира доколку е можно, зборувам во тие релативно нетурбулентни комуникацијски релации. Таму каде што имате комуникација со луѓе кои што отстапуваат од вашата обичајна, тогаш нормално реагирате или ситуационно, или онака како што е вашиот тој психолошки стил на однесување. Но во секој случај, да се навратиме може би во ма што некаква генерална препорака, е многу добро да секој од нас, секој дневно или секој час да прави или, да кажам, на одредено време, анализа на собственото однесување за тоа како се однесува, како комуницира, како дебатира, како се однесува, бидејќи со тоа ја гради и стратегијата за другиот ден. И самокритичноста е една исклучително важна компонента, која што исто е на мала доза е присутна, барем во секојдневието на кој што сме сите сведоци, има мало ниво на самокритичност. Ако некој му упатите одредена забелешка, тоа веднаш го чувствува персонално. На крај би било полезно да дадем и одредени директни сугести или како продукт од целата наша дискусија е тоа што мислам дека секојдневно треба секој од нас да прави анализа за собственото однесување во комуникацијска, во емоционална смисла, со цел да изврши согледување за тоа какво било неговото однесување во семејството, во училиштето, во професионалниот дел, понатака да го зголеми нивото на самокритичност. Често пати конфликтите се резултати на упатувањето на одредени сугестии кои што ние ги толкуваме на еден субективен начин, и секојаш конфликтите се резултат на тоа што сугестиите од другите ги сваќаме персонално и ги доживуваме на наша адреса, но тоа секако не мора да значи. И она што пред малку го спомнавме, дека човекот треба да биде што повеќе свртен кон самиот себе, односно добро да се проучува и да биде свесен за секојдневното лицемерие, односно колку може повеќе да се дистанцира од робувањето на светните навики, колку може повеќе тоа да го гради како постојан стил на однесување. И морам да бидам искрен и директен, за тоа човекот секојаш треба да биде обкружен со луѓе кои што имат ист или идентичен комуникацијски стил, имат некаков емоционален однос и релација, бидејќи на тој начин го одржува тој така наречен психолошки баланс и не се нарушува неговиот психолошки комфор. И на крајот секако е едно сигурно дека врвот на покрај физичкото здравје, секако психолошкото здравје е неразделен дел од она обшта дефиниција на Светската здравствена организација, дека здрав човек не е оној само што нема физичка болест или некакво заболување, туку и во кој што има одредена психичка или психолошка благосостојба, во кој што функционира подеднакво сите три компоненти. Верувам дека и ќе бидеме задоволни ако овие сугестии кои што беа во текот на мисијата дадени, било да на ниво на препознавање, било на ниво на некакво соочување и покри тоа што е тешко да се соочиме со она што нас ни недостасува или што го демонстрираме да биде во една позитивен развој и унапредување на личноста во семејството, на професионалното, на работното место и воопшто во животот. Токму така, убави совети ни дадовте пред себе, заклучокот се на некој начин совети за она што го зборувавме досега, затоа што уште еднаш ќе кажеме дека секојдневно се соочуваме со вакви луѓе и може би треба оваа емисија да завршиме под типот со тоа сакајте се, значи мислите позитивно, ширете таа позитивна енергија, сами си ги бираме пријателите, значи точно знаеме со кого се чувствуваме добро, се тоа она што е останато, нели да бидеме горди на она што сме го постигнале, затоа што сепак патот по кој што одиме си го одбираме токму ние и зошто не би биле среќни со успехот на крај кој што го имаме. Мене ми останува да ви се заблагодарам што денеска бевте гостин во регионалната одва телевизија. Чепнавме едни теми кои што секојдневно не измачуваат, не мачат, но еве причина да размислуваме малку повеќе на сите овие теми, затоа што ако не друго, после оваа емисија, од кога добро ќе размислиме, може би ќе застанеме, ќе речеме доволно вака, еве, од утре може би ќе се однесувам сосема поинаку. Да се надеваме дека
Токму оваа емисија ќе го постигнеме она што беше и целта, нели, да размислиме и да го смениме нашето однесување. Сигурно, ви благодарам уште еднаш. Јас мислам дека најдобро гледачите да ги абстрахират, да ги земат сите оние позитивни рефлексии од оваа дебата или дискусија која што имавме, бидејќи секојдневно се опкружени со настани кои што имаат, да не кажам, некакво, да кажам, фрустрирачко влијание в генерално, вака почнувајќи го во поширок контекст на окружување, секако дека ако ги земат позитивните рефлексии, утрешниот ден ќе бидат многу попозитивни, а ево ветувам дека темата за позитивната енергија ќе биде следна средба на која што навистина ќе одговориме на голем број дилеми кои што луѓето ги тиштат, односно како да имаат со себе во секое време, на секое место, секојаш позитивната енергија. Токму така, се е енергија, нели? Да. Токму поради тоа и поради таа енергија, таа позитивна енергија, променете го вашето однесување, ќе видите дека сме во право. Доколку на било кого со насмевка му пристапите, се верувам дека и тој ќе се насмева, колку и да е крут, нели, што викаме ние, челишен човек. Сепак на насмевка не може никој да одоле. Бидете ми слекни, весели, расположени, гледајте регионалната одба телевизија, имајте пријатна вечер. We'll be right back.